останат три типа луѓе. Едни што даваат збор затоа што едноставно не знаат да кажат не. Ама после кои би се отидат тоа, па не може да заспијат, затоа што не знаат како да го одржат зборот што ве дали. Други ти даваат збор кој што велат добар ден. И во истиот момент забораваат дека ти дали збор. Зошто? Затоа што не ми не. И на крај ги имаш оние што бројат 10 пред да отворат уста. Е, тие мислат дека е по-добро.